Почитувани, од 30 јуни, скоро 9 месеци, сме меѓу граѓаните, одиме од врата до врата, разговараме отворено за сите проблеми со кои се соочуваат Прилепчани, а ги има многу. Консултирајќи се и со експерти, ние ги дефиниравме проблемите и ги поставивме приоритетите кои ќе ги решаваме со нашата програма. Нема повеќе поплави во Прилеп. Ќе направиме одводен канал на Селечка. И конечно ќе го решиме проблемот со водоснабдувањето преку збогатување на капацитетот на Студенчица. Ќе извршиме пробивање и асфалтирање на патен правец помеѓу Вештачкото езеро и преминот Плетвар. Ќе ги реконструираме постојните патишта до Вештачкото езеро и новите гробишта со осветлени пешачки и велосипедски патеки. А ќе изградиме и заштитена пешачка патека на улиците Леце Котески и Савска. Ќе отвориме нови основни училишта во населбите Кузман, Сточно пазариште и кај старите оранжерии до Вишна, како и центри за дневен престој на основците. Фасадите на училиштата целосно ќе ги санираме за постигнување на енергетска заштеда. Спортската сала Партизан ќе ја обновиме и опремиме. Ќе изградиме четири нови градинки во населбите Точила, Корзо, Жабино Мало и една градинка во село Канатларци. На крај, сакам јасно и концизно да кажам дека ќе го укинеме платениот паркинг во Прилеп. На целата територија на општина Прилеп нема да се наплаќа за паркирање, а ќе ја укинеме и пајак службата. Вработените во овие служби, што е многу важно, да не се секираат, ќе останат на работа, прераспределени во другите општински одделенија. Ви благодарам.